Би сакал денес да ви поставам едно многу лесно прашање. Додека Русинката зборува, значи таа нема да го одговори, а вие сте доволно паметни да го одговорите и без неа. Кој е председател на Русија? Се извинам што се поиграв малку со вашата интелигенција. Меѓутоа, знаете, американците не знаат ни тоа. Мислам, и многу работи од нивната историја. А тоа го знаат. А сега го знаат, да. Дори сега го знаат. Добро, имате одговор? Благодарам. Зошто одговоривте со име на прашањето кој е? Зошто не рековте едно ниско, прокелаво човече со сини очи? Зошто на прашањето кој е се одговара со име? Затоа што името е идентитетот на некоја личност. Добро. Е малку потешко прашање. Не значи дека е тешко. Кој е богот на муслиманите? Не сум слушнал се уште да кажат Бог Отец. На првиот дел да одговорот е точен. Брат Зоран? И Стар Завет, и Нов Завет, да, и каша попара. Како и да е, факт е дека сите народи, кога верувале дали во еден, дали во повеќе божества, ги идентификуваат тие божества со нивното име. Е, сега брат Зоран го спомена и еврејскиот Бог. Кој е тој Бог? Тоа е точниот одговор. Јас сум. Каде го сретнавме прв пат ова име во Светото писмо? Се сеќавате? Кај огнената грмушка, или грмушката што гори, а не догорува. Јас од денес натаму му се придружувам на дац во еден муслимански имидж. Бидејќи сакам да ве подсетувам на тоа дека во светот живеат многу, милиони луѓе од разни народи, континенти, кои што веруваат во Аллах, како што рече брат Зоран, и кои што никако нема да се сложат со некакво тројство, било какво. Се разбира, не се тие осамени, имате евреи, имате и атеисти, кои што ги користат и еврејските и муслиманските приговори за да
ја нападнат христијанската вера и така натаму. И со еден збор да ве подсетам дека доктрината за божеството, доктрината за Бог и доктрината за Светото Тројство, би рекол, е најважната доктрина. Не постои поважна доктрина од ова. Не може ниту саботата, ниту Елена Вајд, а за исхраната да не зборуваме, да бидат поважни од Господ. Господ рекол дека тој самиот е господар и на саботата. Кој е поголем, Господ или саботата? Дека тој самиот е поголем од храмот Соломонов. Нешто било многу соблазнително, многу навредливо за евреите. Дека тој самиот е поголем од Соломон. А еве тука е поголем од Соломон, вели. Дали Господ поголем од Елена Вајд? Од сите пророци заедно? Се разбира. Од што се друго е поголем Господ? Од сите галаксии заедно? Од најголемите сонца, звезди, созвездија? Од сето тоа е поголем. И уште поголем, од целиот простор и време е поголем. Тој е надвор од она што го нарекуваме простор и време. Надвор од границите на нашиот ум и на човечката фантазија. И сето тоа е опишано со неговото едноставно име Сум. Јас сум, или на еврејски Јах. Значи не Зевс, Јупитер, Мардук, да не ги редам, Молох, Кемош, туку Јах, Сум. Со еден збор е опишана вечноста, неговата димензија на постоење. Токму онаа димензија, каде што, ќе се подсетиме од пред 2 саботи, физичката наука ја смести енергијата во таа вечна димензија. Нешто што не е создадено и што не може ниту да се уништи, туку е вечно. Дали енергијата друго име за овој Бог? Човечко име? Способноста, од каде потекнуваше способноста на телата да вршат работа. Читавме во Второзаконие, Господ вели дека тој ја дава таа способност. Но тој не е само обична енергија, тој е многу повеќе од тоа, тој е личност. Го најдовме ли текстот? Излез. Добро, благодарам на прашањето. Сакам вака малку интеракција од ваша страна, за да не заспиете. Бог му одговори на Мојсеј велејки: јас сум, овој превод многу описно го кажа тоа, јас сум оној кој вечно постои. Всушност, јас сум, знаете што рекол Господ на еврејски? Јас сум. Значи, името е Јасум, односно Сум, може да речеме само. Постојан. Сум. Што рече Декарт, мислам, значи постојан. Сум. На крај рече, когито ерго сум. Постојан. Сум. Многу убав збор. Многу убав глагол. Просто сегашно време, единствената глаголска форма во човечките јазици, која што ја опишува вечноста. Сум.
Во овој превод, значи, тоа малку го опишале, го протолкувале динамично. Јас сум оној кој вечно постои. Значи, тој рекол, јас сум. ЈХ, ВХ. Јас сум оној кој сум. Поточно. Јас сум е суштината на името, а таа суштина ја одразува вечноста, ја одразува неговата трансцендентна димензија, она што човекот, човечкиот ум не може да го свати. Тоа не е некое бесконечно време, туку е нешто што е надвор од времето. Затоа ќе објаснуваме подоцна во наредните предавања. И сега, она што е посебно интересно, ќе се подсетите, брат Борчев е праша во поуката, дали верата може да ја видите. Дали вие можете да ја видите способноста на некој човек? Каква способност може да видите? Кој што не се гледа. Например, пошто знаете дали некој човек е способен да зборува? Кога ќе знаете дали некој човек е способен да зборува? Кога ќе отвори устата и кога ќе почне да зборува. Но дали е тој способен да зборува и пред да ја отвори устата? Значи, се додека не отвори устата, ние не можеме да знаеме. Значи, дали сте вие сите тука способни да зборувате? Дали сте способни да зборувате само тогаш кога зборувате, или и тогаш кога молчите и ме слушате мене? Секогаш, значи, и тогаш кога молчите сте способни. Дали таа способност може да се види? Да се допре? Да се чуе? Затоа што е духовна? Значи, тоа е нешто духовно. Значи, способноста на телата да вршат работа, или енергијата, според физиката, е што? Дух. Зошто научниците, наместо да речат Господ, рекле енергија, наместо да речат дух, рекле енергија? Како може да постои нешто што е вечно во оној апсолутен, божествен смисол на зборот? Нешто што не може ниту да се создаде, ниту да се уништи, а тоа да не биде Господ. Или да нема никаква врска со Него. Или тоа да не биде Неговиот дух. Можно или не е можно? Може ли да постои нешто што е вечно, божествено, значи, не може ниту да се создаде, ниту да се уништи, а да не е Господ, да не е Неговиот дух? Не може. Значи, науката го открива Бога, иако не сака тоа да го признае. Способноста на телата да вршат работа е нешто духовно, нешто што не може да се види, нешто што може да се детектира дури според делата. Меѓутоа, таа способност постои. И тогаш кога постои само како потенцијал, таа постои. Иако не може ниту да се види, ниту да се чуе, ниту да се допре, ниту да се помириса, ништо со нашите сетила. Дури ни со нашиот мозок не можеме да ја детектираме или да ја разбереме, а таа сепак постои. Тој дух сепак постои. Сеќавам, родителот на еден наш брат на времето знаеше да биде многу бесен и гневен против верата, против шо друго. И често пати знаеше да каже,
Добро бе, зошто вие само зборувате за Господ? Абе, што е тоа Господ? Тоа е мисловна именка, тоа е абстракција. Беше многу овака агресивен. Имаше голема енергија во неговиот глас, во неговото зборување. Со други зборови, човекот беше многу способен да вреска. Меѓутоа, таа негова способност да вреска и да го кажува сето тоа, е исто така што? Абстрактна именка. Тоа е нешто што не може да се фати, што не може да се помириса, да се види, да се чуе и така натаму. Да не постоеше неговата способност така гласно да зборува и да ја напаѓа верата, тој не можеше ниту тоа да го прави. Господовиот дух е тој што стои позади се што постои. И е тој оној кој што се придвижува, кој што се оживува, кој што се воскреснува, ако веќе нешто било живо па умрело. Само тој може да ја дава способноста и за живот, и за мислење, и за работа, и за секаква друга активност. Сега би сакал да се вратиме на најавениот текст од Евангелието според Јован, кој што, додека ја проучувавме оваа книга, никогаш не го анализиравме, така да речем. Уште од минатата зима. Кој беше тој текст? Евангелие по Јован, 17 глава, 3 стих. Неодамна летоска во еден форум на интернет, кој што се нарекуваше баш Тројство, се уште постои, мислам тој, напишав една реченица која што најде на бурни реакции. Таа моја реченица беше наречена шокантна изјава. И веднаш беа фрлени дрва и камења по неа, како за нешто тотално неприфатливо. Оно кој што најмногу реагираше против таа реченица, не беше било кој, туку беше еден брат, нема да кажем ни од каде, кој што беше автор на една брошура за Тројството. Таа брошура, еден проповедник со 4 факултети, ја рекламираше на еден друг форум, предходно. Значи, се работи за човек кого можете да си го замислите слободно како теолог, адвентистички теолог. Не знам дали има магистратура или докторат, тоа сега во моментов не е битно. Меѓутоа, тој реагираше на таа моја реченица така бурно и гневно, што верувам дека така би реагирале сите адвентистички теолози, сите доктори или магистри по теологија денес. Знаете ли која беше таа моја реченица? Тоа не беше ништо мое. Јас само напишав дека Отецот е единствениот вистински Бог. И тоа најде на реакција како на нешто неприфатливо. Како се чувствувате вие, кога ќе го слушнете тоа? Замислите некој муслиман да дојде и да ви рече
дека Отецот е единствениот вистински Бог. Замислите некој евреин да дојде да ви рече Отецот е единствениот вистински Бог. Дали е тоа за вас прифатливо или не е прифатливо? Зошто е прифатливо? Затоа што самиот Господ тоа го кажува. Дали ние разбираме што тоа значи, дали ние разбираме зошто е тоа така или не разбираме, тоа е друго. Но ако некоје тврдење, ако некоја теза, ако некоје верување директно произлегува од Светото Писмо, од Господовото Слово, тогаш тоа е прифатливо. Зошто не е прифатливо за теолозите? Зошто не е прифатливо за теолозите? Како е можно за цели доктори и магистри по теологија да не биде прифатливо нешто, не само нешто што го пишува во Светото Писмо, туку нешто што самиот Господ го кажува. Значи, не ниту некој апостол или пророк, како да дава своje мислење, туку нешто што самиот Господ го кажува. Токму така. Меѓутоа, зошто е тоа, дали е тешко да се прифати нешто што директно Господ го кажува? Дали е тоа тешко? Зошто за луѓето е тешко да се прифати нешто што Господ го кажува? Дали Христовите зборови биле прифатливи за фарисеите, за теолозите, за рабините, за оние големи авторитети од тоа време? Не биле. Ќе прочитаме малку подоцна. Некои имаат проблеми со гордоста, некои сметаат дека ако тие самите не разбираат нешто, тогаш не треба и да го прифатат. Како да Господовата наука мора да биде за нив секогаш јасна и разбирлива. Па ако не ја разбираат, тогаш не го прифаќаат. Тоа се вика гордост. Гордост на умот. Коренот и сршта на секоја ерес во христијанството е гордоста на умот. Ништо друго. Ако не сме понизни да прифатиме нешто што Господ го кажува, тогаш имаме тежок проблем во нас самите. Нема проблем во Библијата, нема проблем во другите луѓе, туку во нас самите. Што рекол Господ? Јован 17.3. Замислите, ова не е јавно изречена проповед. Ова се зборови кажани во тивка приватна молитва. Зборови, меѓутоа, кои што се многу значајни, многу судбоносни, бидејќи, како што реков пред некоја сабота, во ереста, во лажната наука не може да има спасение. Господ вели, вистината ќе ве ослободи. И само ако Синот, значи Господ самиот кој што е вистината, ве ослободи, на вистина ќе биете слободни. Нема спасение во лажна наука. Пред повеќе од 100 години доктор Келок воведе лажна наука во Адвентистичката црква, која што Елена Вајт ја нарекла алфа. И самата таа прорекла дека во последното време ќе дојде една друга лажна наука, наречена омега. Тој цитат го читавме пред 3 саботи, ако не се лажам. Каде што таа велеше, нашата религија ќе биде променета. Ќе се воспостави систем на интелектуална филозофија. Значи, докторати и магистратури по теологија. Што друго беше речено? Добро, беше речено. Како нешто споредно бидејќи вели, се разбира, саботата ќе биде омаловажена.
Но, и уште нешто кажа после таа реченица, како и нејзиниот Творец. Како и оној што ја создал. Творецот ќе биде омаловажен. На кој начин во денешната адвентистичка религија Творецот, Господ, оној што е поважен и од саботата, и од храмот, и од се друго што постои, е омаловажен. Денес, во последните 20 години, се развива во адвентизмот едно движење против тројството, и тоа е релативно ново, значи в последните 20 на години не е нешто постаро. И сите тие така наречени антитринитарци ја напаѓаат адвентичката црква дека со прифаќањето на тројството прифатила католичка наука. Кога јас зимоска ја проучував оваа тема, само затоа што станува се посилно и посилно, така да речам, ова движење, и зема се поголем и поширок замав, а морав да прекинем со едни други, многу поинтересни проучувања, како доктрината за светилиштето, која што ја почнав 2 години пред тоа, детално и темално да ја проучувам, или поточно во нејзини рамки библиската хронологија, особено пророчката хронологија. Морав да го прекинем сето тоа, за да почнам темално да ја проучувам доктрината за божеството. Мојот заклучок е дека критиката на сите антитринитарци, како што јас ја артикулирав пред малку, е погрешна. Адвентичката црква не го прифатила тројството. Туку пред 34 години се откажала од него и го напуштила и сега верува една друга ерес во христијанството, позната под името тритеизам или трибожничката ерес. Затоа што ја верува таа ерес, теолозите не се согласуваат со Господовите зборови во Јован 17.3. Но за тоа пошироко во наредните предавања. Да го прочитаме сепак текстот. Како почнува Господ? Прво го споменува вечниот живот. Значи, рековме, во ереста, во лажната наука не може да има спасение и нема спасение. Да не се лажеме. Во јудаизмот нема спасение. Во исламот нема спасение. Нема спасение, кај што нема спасение во нив, па уште се самоубиваат, се разнесуваат со бомби. Што ли мислат? Колку ѓаволот може да го, како што се вели, опрелести, да го излаже, да го измами човечкиот ум? Господ вели, а вечниот живот е ова. Што е вечниот живот? А вечниот живот е ова, да те запознаат тебе, единствениот вистински Бог, и испратениот од тебе Исус Христос. Интересно. Дефиниција за вечен живот, што е? Да го запознаеме единствениот вистински Бог. И не само Него, туку и испратениот од Него, Исус Христос. Да видиме како ја сватил оваа вистина самиот апостол Јован. Како ја сватил? Прво соборно послание на апостол Јован. Ќе прочитаме една иста, во суштина иста мисла,
Прво соборно послание на апостол Јован, како започнува ово послание? Прва глава, први стих. Ќе го почитаме се до четвртиот целиот текст. И со него за денес ќе прекинеме. Го најдовте ли текстот, бидејќи се уште слушам прелистување? Прво Јованово послание, прва глава, почнуваме од првиот стих, па понатаму. Она што беше од почетокот. А во Евангелието што вели на почетокот на Евангелието? Што беше на почетокот? На почетокот беше Словото. Повторно нешто духовно. Словото. Речта. Разумот. Интелигенцијата. Денес постојат се повеќе и повеќе научници кои што не се откажуваат отворено од теоријата на еволуцијата, бидејќи тоа е се уште срамота да се прави, како што во комунизмот беше срамота да зборувате за Бог. Меѓутоа, се повеќе и повеќе доаѓаат до заклучок дека зад создадениот свет, зад светот воопшто, зад животот воопшто, мора да стои некоја интелигенција. И затоа тие денес тоа го нарекуваат теорија на интелигентен дизајн, ако сте чуле. Тоа не се креационисти од типот на Роберт Джентри и другото малцинство научници кои што отворено го отфрлаат дарвинизмот. Тоа се еволуционисти кои што дошли до заклучок дека мора да постои некоја интелигенција која што стои позади се. Словото. Не знам дали сте чуле, пред некоја година беше, мислам лани, еден познат теоретичар на еволуцијата, Ричард Докинс, долгогодишен противник, атеист, противник на креационизмот, пред некоја година отворено кажа дека верува во Бог. Фала на Господа што годинава и синот на еден од водачите на Хамас, значи тврдокорен муслиман, го призна и го исповеда Исуса Христа. И самиот тој кажува, значи муслиман, радикален муслиман, дека Аллах нема врска со библискиот Бог. И самиот тој кажува дека според него, тоа беа неговите зборови, дека секој и најфанатизираниот муслиман има повеќе милост, има повеќе човештина, љубов, како да речем, од муслиманскиот Бог. Дори самиот кажа дека, тоа според неговите зборови повторно, дека причината зашто толку многу муслимани се радикални фанатици е затоа што нивната религија ги прави така, бидејќи така е опишан во Куранот нивниот Бог. На што се угледуваме, такви и ќе бидеме. Она што беше од почетокот, она што го чувме, она што со очите своји го видовме, вели Јован, што го разгледавме и што рацете наши го опипаа. А што е тоа? За словото на животот. Како го опипаа тоа што е духовно, тоа што досега рековме дека е неопипливо, невидливо. Тогаш кога тоа слово, Јован 1.14, стана тело, а тогаш, кога тоа слово стана тело и се всели помеѓу нас, и ние ја видовме славата негова. Тука пак вели, вториот стих, и животот се јави, и видовме, и сведочиме, и ви го навестуваме вечниот живот, кој беше во Отецот и нам ни се јави. Она што го видовме и го чувме, тоа ви го навестуваме, та и вие да имате заедништво со нас.
А нашето заедништво е со кого? Со Отецот и Неговиот Син Исус Христос. Тоа ви го пишуваме за да биде радоста ваша потполна. Со што го споредил тука Јован вечниот живот? Го споредува со заедништво. Дружење, заедништво. Со кого? Исус рече да те запознаат тебе, единствениот вистински Бог. Ако ние не признаваме дека оној кому Исус му се обраќа е единствениот вистински Бог, ако дури и гневно реагираме против такво нешто, дали имаме вечен живот? Самиот Исус вели дека вечниот живот е да те запознаат тебе, единствениот вистински Бог. Дали тоа значи дека Исус не е вистински Бог? Дали тоа значи дека Светиот Дух не е вистински Бог? Да, ама за докторите и магистрите по теологија во денешната адвентистичка црква, тоа значи. Можно ли е, како што вели псалмистот и самиот Господ, мали деца, ама понизни и со простодушна вера, срдечна вера, вера која што действува преку љубовта, како што вели Павле, затоа што со срце се верува, беше речено на пултот. Едно мало понизно дете со вера да биде помудро и попаметно од докторите и магистрите по теологија. Па тоа е речено и од докторот што оперира. Тоа е речено во Светото Писмо. Од устата на малите деца, на младенците. Помудар станав од старците, зашто ги запазив заповедите Твои. Тоа е напишено. Би сакал пред да прекинеме за денес, само да ви кажам, да не случајно некој му текне вакво нешто. Значи, јас досега многу добро и јасно се произнесов против магистратури и докторати по теологија. Црквата почна да оди надолу откако тоа влезе во неа. Тој систем на интелектуална филозофија. Не сум против стручњаците од областа на природните и другите науки. Но особено природните се критериум, а другите се предмет на човечка филозофија. 2006 година, кога бевме во Ендрус универзитетот, заедно со брат Гоце, деканот на теолошкиот факултет на Ендрус ми понуди и на мене ми понуди ајде после Хартланд на постдипломски студии овдека во Ендрус. Повеќето дипломци од Хартланд имаат отидено на Ендрус до сега. Јас тоа го одбив. Значи, сакам да ви кажам, јас сум денеска ги има со лопата, што се вели. И доктори, и магистри по теологија. Тоа не е нешто, тоа не е некоја тешка работа. Сум ја имал јас таа прилика, значи, но тоа го одбив зборовите, што малку го изненадија овој декан. Не сум заинтересиран, благодарам, но не сум заинтересиран за постдипломски студии. По теологија се разбира. Денес постојат и магистри по теологија, како што гледаме на теренот, без да споменувам имиња, и Борче е свесен за тоа, кои што знаат помалку од духот на пророштвото, од некои пријатели што се подготвуваат за крштевање. Некои пријатели што се подготвуваат за крштевање знаат повеќе од некои денешни магистри по теологија. Ова значи две можни работи. Или дипломите се купуваат на вистина со пари во денешниот адвентизам, а квалитетот на знаењето не е битен.
Или денешни атлетички коледжи, според пророштвото на Елена Вајт, навистина не се занимаваат со духот на пророштвото. Туку се занимаваат со системот на интелектуална филозофија. Браќи и сестри, ова е многу опасна работа, затоа што вечниот живот се состои во познавањето на единствениот вистински Бог. Меѓутоа, како можеме да го познаваме, ако не го признаваме? Зошто е тој единствен вистински Бог наречен Отец? Зошто испратениот од Него е наречен Негов Син? А каде е тука Светиот Дух? Зошто Јован рекол, нашето заедништво е со Отецот и со Неговиот Син? Каде е Светиот Дух? Зошто не го спомена Светиот Дух? Тоа се прашања со кои што ќе се занимаваме во наредните предавања, кои што сите заедно ќе носат наслов Омега, а денес беше Омега прв дел. Нека му е фала и слава на Господа. Амин.